Значи вака за време на четвртиот час, тоа е за време на почеток на петтиот час денеска во кабинетот по хемија дојде до несакана реакција на одредени хемиски субстанции, што доведе до одредено тлеење, до појава на чад и на непријатни мириси. Интервенирано е од страна на вработените и благодарејќи на професорката по хемија и приседноста на одредени ученици, тоа тлеење е локализирано веднаш. Повикана е противпожарна бригада, пред се превентивно, бидејќи кабинетот содржи голем број на хемиски субстанции, што може да доведе до додатна опасност. Кабинетот е преселен, сите дрвени делови се изнесени надвор од кабинетот, така да се под контрола и мислам дека нема да дојде до несакани реакции.